Многу култура, малку информации за неа. Вака ја опишуваат состојбата со македонската културна сцена уметниците и културните работници. Според универзитетскиот професор Владимир Мартиновски, централно место на медиумите имаат политичарите, кои го заземаат целиот простор. За жал, наспроти таа голема понуда, во медиумите, особено на телевизијата би истакнал, па дури и на радиото, освен бегли информации, дури не ги добиваме ни информациите што се случува. Се случува тие настани да поминат без никакво одбележување, без никаков коментар. Медиумскиот простор станува практично монополизиран од содржини кои се прилично тривијални, банални. Да речеме, ако има некаков, најголемиот дел, како што сите знаеме, е посветен на дневнополитичките настани кои како да наликуваат веќе некогаш и на шпански серии. Истите информации ги добиваме во 1001 верзија. Неретко, за жал, медиумите се претворуваат во елементи за пропагандна машинерија. Мартиновски вели дека иста е ситуацијата и со другите медиумски содржини, како изборот на емисии, филмови и слично. Она што се нуди како филмска програма исто така е загрижувачки, особено тие серии кои мислам дека навистина не нудат ништо ново во медиумскиот простор, а едновремено се случуваат прекрасни настани. Еве, да кажеме, во Скопје последнава година гостуваа педесетина реномирани светски автори, писатели, кои тие што ја следиме литературата, нормално бевме на нивните представувања, но пошироката јавност речиси не ни знаеше дека тие беа во нашиот град. Професорот Мартиновски апелира медиумите, особено телевизиите, да дадат простор на културата и да бидат повидливи настаните кои се организираат низ државата.